продолжуваат препокувањата на политичката сцена, откако опозицијската ВМРО-ДПМН почна да објавува имиња на функционери кои земаат високи плати во државни фирми. Лидерот на опозицијата Христијан Мицковски вели дека во тешки времења кога граѓаните едва и врзуваат крај со крај, лица кои ги нарече слепи послушници на власта земаат илјадници евра месечно. Слушам вчера еден од тие, вели, па мала била директорската плата од 80-90 000 денари. Јас сум редовен професор на универзитетот и мојата плата е двојно помала од таа. По реакциите во јавноста од владата информираа дека Министерството за информатичко општество и администрација изготвува нов закон за плати, со кој се очекува да се ограничи износот на месечните примања кои ги земаат функционерите. Опозицијата пак објавува имиња на функционери во високоплатени институции, меѓу кои и МНФ, каде изби скандал со конкурсот за обука на контролори за летање.